Добар ден на сите. Почитуван допълнителен заместник министър господин Бубен Цалиев, почитувани ръководители и припадници на Одолот за защита на определени личности и обекти, почитувани семейства на природно починати припадници от Одолот за защита, почитувани натпреварувачи, гости, приятели и соработници. Во името на Одолот за защита на определени личности и обекти имам честа да се заблагодарам на вашето присуство при одржување на мемориалниот турнир за природно починати припадници на Одолот за заштита. Правиме имињата и делата на колегите кои не се повеќе меѓу нас, никогаш да не се заборават. Придонесот и заложбата на природно починатите колеги, кои имаа кон Одолот за заштита, секогаш ќе го паметиме и ќе го пренесуваме на младите колеги како треба да се извршува полицијската работа. Преку одржување на спортските настани, ја покажуваме нашата сплотеност, храброст и единство во тешките митови. Со овој мемориален турнир, кој оваа година се одржува по втор пат, со длабок поклон ќе се присетуваме на колегите кои не се повеќе меѓу нас, а со тоа ќе го одбележиме и нивниот спомен, ќе изразиме сочувство на нивните семејства. Слава им! Благодарам!